Подобрување на статусот на бошњаците во Република Македонија. Ова денеска го побараа претставниците на бошњачката заедница во Македонија на одбележувањето на Денот на бошњаците, 28 септември. За мене е голема чест што на овој ден сум овде, во местото со најголема концентрација на бошњаци во Македонија, истакна пратеникот Зекир Рамчиловиќ, честитајќи го празникот. Svaki sljedeći dan i da svaki sljedeći praznik dočekamo. Секој следен ден и секој следен празник да го дочекаме во уште подобра ситуација. Има многу нешта што треба да се прават. И јас и сите други претставници на бошњаците, нашите колеги, нашите сограѓани, делиме ист простор со останатите граѓани на Македонија. И од она што го гледам и што го знам, верувам дека на сите им е во интерес да на бошњаците им се унапредува статусот по устав и закон, како на локално, така и на национално ниво. I Ustavu Republike Makedonije. Нашиот народ покажува една голема демократска зрелост и капацитет да во околности на поларизирана средина имаме потенцијал на еден собир да ги собереме претставниците на разни политички партии, повеќе етнички заедници, истакна Зекир Рамчиловиќ. I to govori o našem pozitivnom odnosu. Тоа зборува за нашиот позитивен однос дека Република Македонија се развива како силна демократска земја со високи европски вредности, кои се не само тенденција на бошњачкиот народ, туку и тенденција на сите слободно умни, зрели етнички групи во Република Македонија. Etničkih grupa u Makedoniji. Сакаме да ги искажеме сите наши приоритети, проблеми со кои се соочуваме, и позитивни и негативни работи. Да сватиме дека и бошњаците се дел од оваа држава, како еден чесен, еден лојален народ, истакна претседателот на местната заедница Исмет Ајдиновиќ и порача. Da se više posveti pažnje Bošnjacima Republike Makedonije. Да се обрне поголемо внимание на бошњаците во Република Македонија. Ако секој кој доаѓа во ова место и зборува за нас дека ние сме посебен народ, дека сме најдобра заедница во Република Македонија, дека сме лојални како и сите други, од тие причини во оваа држава треба да бидеме наградени. Baš za tu lojalnost i to poštovanje prema ovoj državi treba da budemo nagrađeni. Тој упати апел до политичарите во иднина да направат сѐ за подобар живот на бошњаците. Во рамки на празнувањето беше организирана и презентација и дегустација на традиционална храна.